Добро вечер, Позитивна Македонио! Почитувани граѓани, огромна чест и задоволство ми е што добив шанса да застанам пред сите вас, а особено пред граѓаните од изборна единица 6, и да побарам да бидам ваш претставник кој со полна сила вашите интереси ќе ги застапувам во Собранието на Република Македонија. Економската ситуација во Македонија е тешка. Политичката ситуација исто така. Тоа носи уште поголема одговорност за сите нас, кои стоиме пред вас и ја бараме вашата поддршка на претстојните избори. Сите градови и села во Западна Македонија се погодени од белата чума. Ситуацијата е сѐ потешка. Многу млади луѓе секојдневно си заминуваат од Западна Македонија. Сите имаме по некои роднини или пријател кој заминал во Швајцарија, Америка, Австралија и Европа и така натаму. Во Шеска живее народ со различна култура и вера. Значи, белата чума не бира националност, поеднакво не погодува сите. Од лошата економска ситуација во Република Македонија се погодени Македонци, Албанци, Турци, Бошњаци, Роми, Торбеши, Власи и останатите националности во Република Македонија. Негативните политики подеднакво не погодија сите. Затоа потребно е сите, без разлика на вера и нација, да се обединиме под платформата на Коалицијата за позитивна Македонија, затоа што со делби нема напредок. Алијансата и целата коалиција има програма и мерки во кои важат подеднакво за сите нас. Ние не сме како другите партии, кои ја претставуваат само заедницата на која и припаѓаат. Ние ќе ги претставуваме сите и нашите мерки важат за сите. Почитувани, да не должам многу, нашата програма ќе ја слушнете, нашиот тим ќе го видите. Ќе видите дека сме сериозни во идејата да дадеме сѐ од себе за една поинаква, позитивна Македонија. А на крај, затоа што сум убеден дека нашиот народ има мудрост да одлучи, сигурен сум дека ќе ги видите позитивните политики во пракса. Изберете позитивно, да живее Република Македонија!